Како бе нема радо да ме запитала? Фалам коло идам одма. За Ритко, мада фака, одма идам. Одма за Ритко. Ма не разумем то, брат. Значи, идам одма. Е, колку патарин има 16, а ако ќе плати државата порез. Здраво, дечки, се зезам, не зборам со никој, многу нормално. Недела, ден за карпул караок, вака убаво. Сончево, релаксирано, со другари, со екипа, ме молам запознајте се со моето обезбедување. Васил Мандаровски, значи здраво. Јас, Куртонот. Ајде, така, одиме во Битола, секако знаете, читате по насловот. Снимаме со Ритко. Ритко го знаеме сите дека е луд, дека е талентиран, дека е мада фака, ама јас де сум бил 2 месеци у теретана, јеби га. Ќе биде малку поразлично заради тоа што ќе снимам и нешто како влог. Ќе правиме мојата кола 200 години, не сум ја испрал. Витно внатре исперена за карпу карокето да биде добро. Одиме таму, се гледаме внатре во кола. Чао! Добро, чисто да информираме, идеме на кај Битола, зборевме за таленти. Васил има нешто му каже на пријателот. Ништо нема талент, тој што има пари, нема талент, ја има најдобрата опрема. Тој што нема пари, има талент, има лоша опрема и тоа е тоа. Ова нема ни пари, ни талент, ништо и упорно флекса нешто снима. Кој флекса беше? Абе, бега тука. Кој снимање бе? Брашка од Скопјанка. Кој флекса бе? Кој флекса бе? Ајде камион ќе судриме, ало бре. Не, драги гледачи, мислам дека дечко до мене ми стана обезбедување и сега ми си јак бил. Застани да излез. Ајде, ајде, ајде. Се се бак. Ајмо, бридем у Битола! Anabolic B! Кој влага брат? Ти. Јас. Као најма. Јас. Бос брат, идеме као Ритко да го посетиме. Знаеш дека ние ќе се нацепо. Кезиме брат, на широк сокак. Али јас сум многу глуп, само као брат. Парите ги бројам по шо морам. Неам морал, ама зборам. Сакам на сите да им докажам кој сум ја. Горам, се сум кинг, пред вас сум лид. Секад зборам вистина, по шо јас сум реал. И нема веќе назад, куџињава ми касат. Јас Степан Лазаров и Дарко дете тоба братче нек се пазат. Гитно тука си. Не е до римите брат, не е до римите. До мозокот е. До талентот е, младатот за талентот е опремен. Така. Значи това е мерки. Кај шо бе? Турот му Битола конечно. Кај сте брат? Гледай. Чекай, застани. Бам! Чекаме Ритко да дое кај иде, за да знаеме кај се движи. Дојде дечкото. Шта е ово, брате? Кој се прави мафијаши? Где сте, брачо моја? Кај си, брат? Дали ми си добар? Шта е ово, брате? Ево, ми смо ту у центар града, у Кулу, овде велика куја што е правена. Шта е ово, брате? Немамо паре, дали имаш паре, брате? Немамо паре, све е кошаро, ако овде ми смо мафијаши кошаре. Ево, ова куја е правена од джиравски јајца. Така да, вајкнете го видеото. Дали застани? Дали идемо карпу караоке сега, брат? Перкаме тоа. Да, перкаме танга, имамо облечено, све сум спремен. Тангата? Да, ќе виш тигарска е. Прво да ти кажам, фала брат што дојдов у Битола. Фала и ти што ме покани да дојдам на вакво преубаво возење. Возење со мене природно, да. Безбедно ќе биде. Точно. Сакам да ти кажам фала што дојдеш, што имаш 60 сабскрајбери со среќа до 100. Фала премногу и ти да дај Господа стигнеш до 100. Те гледам цело време, многу си природен, многу си интересен на YouTube. Кажи ми, снимаш најретартирани видеа во држава. Дали имаш проблем со полиција? Не со главата. Па имам брат проблем многу со нив. Не знам што му е филмот, зашо не ме оставаат да снимам, не ни напаѓам некој, не ни бреѓам, разбираш? Да. И не знам зашо не ме оставаат, не знам што му е проблемот стварно. И не знам до кај ќе терат вака еве са и на судење со мова, она. Кај се на судење? Па не знам, нешто со малолетник, така на она што е на ОМЕ ТВ, направив нешто. Ама пред тоа да го направам, ние се договоривме со нив, разбираш? Да. И мајка му беше тука, и знаат ми сам сите Кате и Петар. Се договоривме со мајка му. Му викам вака, и вака таа ми вели, добро, ќе правиме едно друго. И после тоа, тој детето да ти бил во дом, разбираш? И татко му негов мене ме пријави в полиција зашто така да правам. Јас шо сум пипко, а мајка му дозволува, разбираш? Чекај, мајка му дозволува, татко му не. Да. И имаш проблем се. Да, са не знам што ќе видам, а ја им докази дека тие сами сака, разбираш? Да. Од крај црпиш ти постојано таа енергија скроз лут, тотално. Или ти си таков и во приватен живот? Па брат, јас сум таков во приватен живот, јас се понашам на YouTube како што сум во приватен живот. Не, кај да можам извиништо, надо вам. Кажи ми, 60.000 сабскрајбери, голема бројка, а се уште воопшто не се однесуваш како звезда или како некој што има 60.000 сабскрајбери, тоа најмногу ме радува. Па брат, мене 60.000 сабскрајбери ништо не ме промени или нешто да ме мани глад таа популярност, разбираш? Јас се сум таа како што сум и сакам со секој да се живеам, нема врска сега ти пример ако си
со 1000 субскрајбери, јас сум со 1 000 000 субскрајбери, јас па би снимал со тебе, разбираш? Да. Не се правам нешто што не сум. Не сваќаш? Вчера бев некој нешто, сега сум, сме разбираш што сам да ти кажам. Да. И значи нема потреба такви работи како некој што. Ти си имал слушано во Битола некоја тепа некој на пример, да имаш некој проблем еде шавка некој интересна ми кажеш. Па многу топло брат. Имав имав снимано едно видео, не знам дали ми го имаш видено, имав снимано кај е плажата, ја барав плажата, бев по Шолцеви, имав и бањарка на мене. И ја барав плажата кај е и налетав на еден лик и му викам кај е плажата, не знам што му беше филмо, може беше изнервиран, го погодив така во непозна состојба. Му викам кај е плажата и ми вели кај на мајка ти пичката. И ми ја загачи тупанци, директно паднав на земја, ми ги скрши на очарите све ово оно. Бог после... Да, да, то директно... Го има то на Ютуб? Да, да, го има. Може едно прашање? Може. Кај се наоја тука плажата да плиш? Кај на лико! И ме мава и директно паѓам долу. И толку од мене, значи. И на очари ми се скрчио и све. Ја камермано, не иди да му кажи дали е скримена камера. Си седи, снима си, уште, разбираш? Никој не дојде да ти помага. Да, и после за одјава снимав дека ми ги скрчи на очарите и удрен сум се глјаво видеото оде сум вака цел лом во лактоите. И то ми, то, само тоа некој ми си има случајно да ме нападне. Некој сега во новото видео еден старец што ме маваш, не знам дали го види. Го види. Да, со плоти, со шлаканци, поглом. Пошо тука, Заминувај. Заминувај. Мало. То, иначе вака никој ме нема нападна. То збора леќе ти сте помбага така, ама никој не дојде да мисле. Е сега вака, пошто знаеш дека Карпулка Рокја, денеска течки малку необично заради тоа што снимам со јутубер. Нашиве звезди се повеќето зафатени и не сакаат. Али еве, течкото не е звезда воопште присебен како што го гледате и сега. Имаш песна, се вика Мафијаши. Точно, да. Ајде, знам, јас али зошто? Зошто Мафијаши? Да. Па не знам брат, Форава имаше еден човек кој го снимав. Тогаш не ни бев јутубер, имав една страница на Facebook, не знам, ја заборев, многу години помине од тогаш, разбираш? Да. И го најдев еден човек, налетав, пијан беше и го снимив пред црв. И го снимам и вика, ко су прај мафијаши брате, ево ланац до ланац бато, ако ти во када се капиш, разбираш, така збораше, го пцуеше по едно друго. И Форава брат излезе, ко су прај мафијаши од него, разбираш? Ага. Ама никој не го знаеше човеко, исто како излезе од мене, разбираш, еве са ова сега го кажем од кај е Фората. Да, да, од кај е Фората. Е, од кај е Фората. Од еден пијан човек викаше така, ко су прај мафијаши брате, ланац до ланац, разбираш, ако си ти мафијаш во кават, када се капиш. И оттаму излезе Фората, и така, ко су прај мафијаши, и ево, ми смо прави мафијаши едно друго и многу стана во Македонија популарна ко су прави мафијаши, разбираш? И јас така си ги викам са моите овие што се фанојте, здраво мафијаши кој ќе најавувам видео. Да, да тоа го знаеме сите. И така си ги викам мафијаши. Лево, десно, брат, извини. Ваму ќе одиш, десно. Десно? И така песната, ајде, мафијаши, реков, ќе се вика. Исто така са имам и нова песна, не знам дали ја има слушна, да сигурно ти ја има пуштена. Полека. Прво мафијаши сакам да ја слушнеме, имам нешто плюс да слушнеме, а после тоа ќе да прашам и за другата. Заедно ја јас. А после. Сисим неки мафијаши, ритко ништо не се плаши. Ко праската против те каши, песната е Рафа, бубер галаши. Сисим неки мафијаши, ритко ништо не се плаши. Ко праската против те каши, песната е Рафа, бубер галаши. Оди мресите до врво. Сам си го чувам ја с грбот. Толку сум јаки, сценава е луда и мафијата моја е сега многу чудна. Жојна ме чека и е бутна. Бизнес на улица се прави во секунда. Еј, никој не ми смета, ако е некој против, украм штета. Еј, на битот си летам, пилот не имаш, о мене ке ме слета. Лудница го било, мене ми е се. Сакаш да си мафијаш, дојди, покажи се. Еј, сви су неки мафијаши, ритко ништо не се плаши. Сви су неки мафијаши, ритко ништо не се плаши. Су неки мафијаши, ритко ништо не се плаши. Ко праската против те каши, песната е Рафа, пука галаши. Што се ке лаже? Су неки мафијаши, ритко ништо не се плаши. Ко праската против те каши, песната е Рафа, пука галаши. Ритко е, ритко е, ритко е. Ритко е, ритко е. Ритко е, ритко е. Видеа прегледи 1300. Почета многу любомора. После зареквам, а ритко го мора. Римите ножеви, хейтери колат. Ритко е мафија уште пред пола. 30.000 на Ютуб не следат. Идол му стана, но сите кој не гледат. Се шо праме, ова моја визија. Сега е ритко и на телевизија. Ова е Ритко, тој е првиот битовски македонски јутубер кој започна да се занимава со овој вид на јутуберство. Односно најчесто на битовски широк со како во интеракција со битовчани создава свој пренк вибрадите.
Си си меки мафираши, Рико нищо не се плаши. Ако праската против те каши, десната е рафа от друга калаши. Си си меки мафираши, Рико нищо не се плаши. Ако праската против те каши, десната е рафа от друга калаши. Република Битола, Република Македонија, здраво. Тоа се прави мафијаши, брате. Ево, брате, ми сум прави мафијаши. Тоа се прави мафијаши. Играмо пред џандаре, тверкуемо, ништа ни не може гледај у нас, ево. Но ми е криво, не можеше камерата да види. Еве го џандар. Мапни му. Тоа исто. Кажи ми сега, брат, имаш нова песна? Да. Што е поентата со песната, која направи песната, ова си сам на мафијаши, така? Да. Ајде да те чујам. Исто брат, и во новата сум сам. Добро. Сам пеам све, она ми помогна многу Даре. Во знаеш Даре, така? Даре на видео од старт, но стети. Даре, поздрав да Даре. Даре, како го вика на Кит? Кит, Кито. Точно. Шо има тело од Кит. Кит. Е, така. Е, исто така ми напиша Тракер текст. Поздрав до Тракер. Да, поздрав до Тракер, благодарие на него, значи песната крми, што ми помогна и во флоуто, и Даре во флоуто, све онака ми помогна за да изгрмам. Песната е сварно грмење, значи ќе ја слушните наскоро. Исто така и спото е грмење, пред два дена го завршив спото, сега чекам, значи да кога из, да го едитират. Неам појма, брат, значи треба ми кажи тој што го едитират спото кога тој, јас ќе кажам точен датум, сад, све она. Само не знам сега дали да клам како премиера или директно да закачам. Премиера? Ама како премиера ми викат дека побрзо влегва во трендинг. Како, не знам, сега не ќе знам. Видиме. Може право да идам десно или не, надолу пак. И па не знам, сега ќе прашам некој и ќе закачам како премиера. Ја мислам да закачиш. Песна. Закачаш ли многу, брат? Да, да. Има ли го закачаш? Да, да. Во втора песна зборам сам за себе, сваѓаш си се онаквам, зборам нешто и за хейтерите. Дали ја имам честа сега, прв пат во мојата, не емисија, ова видео е, да слушнеме мал делот од твојата нова песна. Само рефрен ќе пуштиме само рефрен, да. Само да видите уствари за што збори Ритко дека гази следната него. Добар бит. Дарај го праиш. Поздрав до Кито. Пред мене Вија, знаеш дека има флоу, има добро. Да, да. А и знаеш да пееш? Па... Да запееш нешто се? И ова рефреново запеам. Кукиче бело нешто... Ај, македонско девојче. Македонско девојче, китка шарена. Еве ти да. Убаво девојче, од македонче. Нема, неке се роди. Убаво девојче, од македонче. Здраво девојчина македончина, толку знам за два денари. Имам една песна сега, за тебе ја ти пуштам. Не знам дали ја знаеш, дали слушаш вафе песни, ама треба да играме укола ова нешто. Ајде, може. Ајде, ако ја дам копирајт, тоа е. За тебе ово. Ти кажам, јас дали за тебе ово. Не, ја дам ја копирајт. Песна на шумате. Ќе те утрам, злата, бе. Дали, мотори. Ајде, брат! По добриот концерт надвор. Уши исподлив. Газо добар е? Добар е, имам под во газо од тигар. Имаше полиција пред нас, ама не си изгаси камерата, да, и не снимишме.
Тоа е неквалитетно. Шта е ово? Камерава кој ми ја продал да себи в газ. Ари берикет да не ви. Кажи му, кажи му. Со се фамилија, вочки да го лазат. Кажи ми на мене, како за крена видео, сакам да те прашам. Која е твојата, брат, цел со јутубов? Да успееш за година две да се каже, кај се гледаш? Со субскрайбери? Па не мора бројка да е. Еве, како Ритко, мада фака, како се гледаш ти како човек? Очекувам за една година, две, очекувам брат негде до 350.000 субскрайбери. За година? Не, за две, максимум. Еве, велиме до 350.000 субскрайбери, ја брат би се гледал во таја бројка, пример, од таа висина би се гледал јас како Ритко, исто брат како и сега што се гледам, не би се правил брат нешто што не сум, разбираш, не би глумел дека имам са 35.000 субскрајбери и ќе глумам еве са пичка лудило и ќе му се прам пример са тебе, ќе ти се прама, води кој тева снимавме тогаш, са кој тева, разбираш? Да, да, да. Не брат, јас ќе си бидам истиот и со тебе и со други и так. Може ќе си ќе бидам, да, нормално ќе бидам познат, другите ќе ме гледат како вау, така, е, како чекај слика, автограм, ова, она, тоа е нормално, брат. Може ќе ме запознат многу луѓе, Бугарија, Србија, натаму, сваќаш, ќе да. Бидам исто популарен и таму. Ама брат, јас нема ништо тоа да го корисам како оружје, сваќаш према луѓето, еве са јас сум овај, ела испучи ми го, го саш слика со мене, разбираш? Не, брат, тоа не би го правил никогаш, јас ќе се видам тоа што сум. Фала ти што беше мој колега денес. Сакам ти да го одјавиш. И тоа беше тоа, мафијаши, за ова видео. Лайкнете го, субскрибнете се, дода да го догураме Лазаров до 10.000 субскрайбери. Сите одма лайк, субскрайб, мафијаши. И тоа е, нема што да кажеме, тоа е сиромаштија. Сиромаштија. Значи, ки нам лижам. Донирајте, донирајте за да имаме за камера, да не ни се гаси. Донирајте да купиме уба камера, Sony A 6000. Чао, дечки, гледате го следното видео, се гледаме. I don't wanna do it, just flex. Ooh.